со примена на одредба точна 44 од КЗ, го осудува на единствена казна затвор во трајање од 4 години и 6 месеци. Кусо на слобода и одново во кухен притвор по новата година. Обвинителката Лиле Стефанова побара судот се согласи и одобри мерката на денешното изрекување пресуда по признавањето на вина во предметот Титаник за изборни злоупотреби. Освен притвор, екс-министерот за транспорт и врски Милена Киевски доби 4,5 години затвор од судечкиот совет. Обвинетата Гордана Јанкуловска нови 2,5 години затвор во овој предмет. Коста Митровски 3, а Мунир Пепик 1 година. Нивниот сопартиец и владин функционер Мартин Протугер исто призна вина, но доби условна казна, како и Билјана Бришковска, Катерина Велковска и Киро Тодоровски. Сепак, виновни се дека се здружиле околу тогашниот премиер Никола Груевски и вршеле притисоци, наменувале партиски средства за гласови, а во јавноста овој предмет е познат и по издавањето на лични карти на гласачи од пустеца. Виновни се за тоа што од дел 1.1 во првата половина на 2011 година во Скопје обвинетите Никола Груевски, Мартин Протуѓер, Кирил Божиновски, Милијана Киевски, Гордана Јанкуловска создале група која имала за цел вршење на кривични дела против изборите и гласањето, за кои кривични дела може да се изрече казна затвор од 3 години или потешка казна, на која група во почетокот на месец мај 2011 година припадници станале обвинетите Далибор Алешковиќ, Станко Коруновски, Катерина Веловска, Тони Димовски, за кого истрагата е во прекин. Во Титаник, поречи си 4 години судење се случи пресврт, кога минатото рочиште, на 11. февруари се случија признанијата на вина, но суммина обвинети. Сепак, Милена Киевски и Мартин Протугер признаа вина за повеќето дела, освен за злоупотреба на средствата за финансирање на изборната кампања, дело за кое ќе продолжи да им се суди, заедно со Илија Димовски, Кирил Божиновски и уште други 11 обвинети во најобемниот процес на СЈО со докази, сведоци и број на обвинети.